Денеска ние сме НАТО. Ја остваривме едногласната одлука на нашето собрание и идејата на нашите предци, кои се бореа да сме еднакви со најразвиените. Успеавме да се избориме на овој пат со носење храбри, државнички и тешки одлуки. Со истото темпо продолжуваме и на нашиот пат кон членство во Европската Унија. Кога говориме дека ние сме НАТО, важно е да можеме да си одговориме што значи да се биде НАТО. НАТО заштитува, обединува и зацврстува. Пред се да се биде НАТО е силна гаранција на нашата територија и безбедност од страна на најуспешната воено-политичка алијанса во историјата на човековата цивилизација. Печат на нашиот територијален интегритет и суверенитет. Да се биде НАТО значи да се одлучува заедно со најразвиените земји во светот, да се носат одлуките за светската безбедност заедно со најмоćните, да се чува нашиот и светскиот мир како дел од воено супериорна, политички силна и релевантна и економски доминантна организација. Мир и развој за безмалку 1 милијарда луѓе кои живеат во заеднички демократски вредности. Да се биде НАТО значи дека сме еднакви во обединето силно семејство во кое сите заедно се справуваме со предизвиците и заедно се јакнеме во својата одбрана, било да е воена или дигитална сајбер одбрана. Нашата цел не беше само да ја внесеме армијата во НАТО, туку и НАТО во армијата, со опрема која секојдневно се менува, со процедурите и процесите кои се развиваат, со кадарот кој се усовршува, со условите за работа и стандардот кој го има секој професионален војник, секој армиски подофицер и офицер. А сето ова ќе беше невозможно без раст на буџетот на одбраната. И покрај сите економски и енергетски предизвици со кои се соочи владата и министрите од економските ресори, буџетот на одбраната расте. Согласно плановите, нашата земја ќе го достигне НАТО критериумот од 2% од бруто домашниот проицвод, алоциран за одбраната веќе следната година, додека вториот критериум за одвојување на 20% од одбранбениот буџет за опремување и модернизација веќе го надминавме, имајќи предвид дека во 2023 година 33% од буџетот е наменет токму за опремување.